Вкупно 3071 барања за легализација на бесправно изградени објекти биле поднесени во Виница, информираат од Комисијата за легализација на дивоградбите во општината. Од нив позитивно се решени само 910. 115 се во финална фаза до добивање легален статус, а 835 барања се во процедура, затоа што подносителите не доставиле комплетна документација. Оттаму и апел до граѓаните, особено иселениците или лицата на привремена работа во странство, кај кои главно нецелосно доставената документација е проблем, конечно да ги реализираат своите објекти, периодов додека престојуваат во Виница да го искористат за да ги обезбедат потребните документи. Дури 121,1, што значи повеќе од една третина од барањата за легализација на бесправно изградени објекти се вон процедура и со заклучок за прекин на постапката. 220 од овие барања се со нерешени имотно-правни односи или оставински, а останатите 991 биле со некомплетна документација. Имајќи ги в предвид бројките, повторно се изведува заклучокот дека постапката за легализација во Виница и понатаму се одвива бавно. Од Општинската комисија за легализација претходно истакнаа дека најмногу барања за легализација се поднесуваат токму во лето, особено во месец август, кога посетеноста на општината од граѓаните кои се со престој во странство е највисока, што му дава импулс на процесот. Тоа по автоматизам значи дека состојбата со барањата за легализација на бесправно изградени објекти во одредена мера ќе се промени.